Почитувани, Зоран Заев и јавното обвинителство директно го штитат осомничениот за криминал Ден Дончев, кој незаконски се стекнал со над 100.000 евра во два наврати. Медиумите објавија аргументи и докази кои индицираат на криминал кој сите го гледаат, само обвинителните од јавното обвинителство, кои што се задолжени за гонење на криминал, молчат. Јавното обвинителство молчи и со тоа директно го крие и го помага криминалот на Ден Дончев. Постапките на јавното обвинителство се дрски и директно ја потценуваат интелигенцијата на граѓаните. Јавното обвинителство со своето неделување и непостапување дозволило Дончев во 2018 година незаконски да се стекне со 50.000 евра, без за тоа да биде повикан барем на распит. На Дончев му биле префрлени 50.000 евра од муртинската Ремаркет на име консултантски услуги, иако истиот немал право да врши таков вид на дејност додека директорувал со Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Дончев директно го прекршил членот 44 од Законот за спречување на корупција и судир на интереси и за тоа поминал неказнет. Ова е срам за јавното обвинителство. Неделувањето во 2018 година му овозможило на Дончев да помине неказнет и да го стори истото дело и во 2019 година, кога од страна на истата фирма од Муртино, Ремаркет, му биле префрлени 80.000 австралиски долари. Јавното обвинителство, кое според новата кривична постапка е главен орган во истата, не преземало буквално никакви дејствија. Целосна угушеност на постапките против Дончев имаме и од државните институции под контрола на Зоран Заев, како Управата за финансиско разузнавање, Финансиската полиција и Управата за јавни приходи. До кога институциите ќе го штитат и нема да преземат ништо против криминалецот Ден Дончев? Со Социјалдемократскиот сојуз на власт имаме само рекет, криминал и корупција. Криминалците, наместо на истражна клупа или во затвор, завршуваат со стотици илјади евра во џеп, без при тоа барем да бидат прашани како се стекнале со истите. Македонија не може да продолжи по патот на криминал на Зоран Заев. Потребна е итна стратегија за излез од криминалната жабокречина. ВМРО-ДПМНЕ е различно од СДС. Со СДС и Заев добивме хибриден режим, криминал и сиромаштија.